Стадион. Емисија за вашата вистина. Нека ако добиеме вето, не планирате. Нека биде одложено. Ако добиеме вето, не планирате оставка ниту избори како претходниот пат. Тама работа. Нема зошто, ние го исправивме нашиот народ да одлучи дали останува на европската агенда и европската инина, меѓу другото со сите наши предности и слабости. Народот недвосмислено одлучи дека останува на тој пат, ние тој пат го тераме, но истина направивме се ризик за политичка кариера и ризик за политичка кариера виделе од премиерот. Само да одиме по европскиот пат. Ама ризик за мојот народ, ризик за идентитетот на мојот народ, за неговата посебност, национална посебност, гордост, се што представува атрибут. Апсолутно ниту за што било кој зашто избегнувате да лидерска средба и влада на национален спас. Колку што јас знам, вие неколку пати споменувавте широка коалиција претходно. Сега тоа не сакате да го направите. Лидерска средба секогаш кога бевте во опозиција баравте и тоа беше добро дело. Сега не сакате лидерска средба за ова прашање. Веднаш штом ќе завршат разговорите со Бугарија ќе направиме лидерска средба. Зошто? Никаде во светот, во европски земји, европска поставеност на власта, во екот на преговорите не се прави лидерска средба, се прави пред, се прави после или слично. Веднаш штом заврши ова поглавје на разговори, успешно или неуспешно, јас ќе повикам лидерска средба. Немам проблем. Тоа после свадба тапани, така ќе се. Или не. Пак има свадба после ќе во март во. Не, јас реков заради тоа што. А го информирате Мицковски за опозицијата информирате или и тука сте скржај? Апсолутно не. Во моментот, освен тоа што јавно го споделуваме со народот, тоа го споделуваме со опозицијата. Зошто? Заради тоа што даваме шанса на процесот. Ако ни треба кавга со Бугарија, можеме да ја предизвикаме уште утре, токму преку лидерска средба. Ама, не ми треба... Ево, парламентот можеше ли вентил да се обезбили да истечат тие катарза и малку после тоа да се рационализира? И готово. Тука завршува. Ама завршува тука и разговори се. Готово. Пред избори се луѓето. Само чекат причина на официјални личности, тоа си претениците, како што се министрите и премиера. Само чека тоа. И готово. Знам како е пред избори, има луѓето разбирање за нас пред изборите. Така, чека да завршат изборите, па продолживме. Еве, ако се изборите, ако се изборите причина, а јас, знаеки се што е разговарам, кои се решенијата на маса, која е разумноста и реалноста, ние имаме решение. Може Борисов да пресече, може, да преземе одговорност. И затоа викам има уште шанс. Ако е до тоа што Ке ниф има техничка влада пред избори. Нема. Не е како освен ако одлучи премиерот да го направи тоа. Борисов одлучувал претходно, нема тоа ни закон за таа работа. Одлучувал претходно и пред затлот на државата ја поставувал техничката влада. Да, до избори. Ама сега се спротиставени со претседателот. Не, со претседателот се спротиставени. И ако тој замине, веројатно од опонентите на Борисов ќе ја постави владата пред затлот и веројатно тоа не му е решение. Тоа се нивни прашања. Може би ако помине буџетот ќе биде полесно. Помине и буџетот, ја. Стадион. Емисија за вашата вистина.